Две бомби ја потресоа Турција во напади кои турските власти ги сметаат за искоординирани. Првата бомба експлодирала во близина на болница во турската провинција Мардин, во близина на границата со Сирија. Нападнатата болница се наоѓа во турскиот град Кизелтепе. Според локалните медиуми, цел на лицата кои ја фрлиле бомбата било возилото кое се наоѓало во близина на болницата. Втората експлозија одекнала во турскиот град Диабакир, а според локалните медиуми, повредени биле голем број на полициски службеници. Турските власти се сомневаат дека позади нападот стои Курдската работничка партија и сметаат дека двата напади биле искоординирани. Минатиот месец во бомбашки напад врз полициска станица во провинцијата Мардин, животот го загубија три лица, вклучително и бомбашот самоубиец. Турските власти ја обвинија Курдската работничка партија за тој напад. Југоисточна Турција е област претежно населена со Курди, каде Анкара спроведува операции против Курдската работничка партија, кои тие ја сметаат за терористичка организација.